Како дел од новогодишната програма, која деновиве се организира на площадот Магнолија, денеска настапија и 30 ученици од основните училишта Коле Канински, Свети Кирил и Методи и Даме Груев, кои читаа своја поезија. Настанот се реализира по иницијатива на писателката Гордана Такец. Ставаме акцент на живењето, на делото и на творештвото на мојот татко, бидејќи минатата година, токму во декември, имавме по негова сугестија насловен проект Новогодишен вознес и во таа чест и овај проект го насловивме како вознес, бидејќи се работи за млади талентирани деца, млади писатели и поети, кои што практично се вознесуваат како младите гулаби. Им посакувам да полетат кон вишното небо, да ги достигнат сите триумфи, сите успеси на овај свет. Овој предновогодишен настан е поддржан од Општина Битола. Огромна благодарност изразувам кон Општина Битола, бидејќи ја прифати мојата апликација. Само иницијативно овај пат настапувам, како Гордана Такец, не заедно со фондацијата. И огромна благодарност, бидејќи уште на првото читање, проектот помина, го оценија како креативен, како успешен. Во текот на утрешниот ден ќе се реализират повеќе забавни настани за најмладата публика. Во 11:30 часот започнува детскиот музички блок Сидо. Во 12 часот е театарската представа Волшебниот роден ден на Дедо Мраз. Од 13 до 16 часот ќе настапуваат неколку рок групи, а во 19 часот е представата за деца Зимски игри.